Пораките кои што шефот на опозицијата ги испраќа, ми личат како копи-пейст од Никола Груевски. Апсолутно, тоа го зборуваше Никола Груевски. Нека биде Заев против, нешто за кое што сум јавно за. Веројатно тие ќе крпеле, односно крепеле, потребата од мнозинство во парламентот. Не, владата е стабилна и мнозинството во парламентот, како што гледат сите, расте и ќе расте во иднина, заради тоа што иднината на Македонија е преку концептот едно општество за сите.